Ана Станчулиско од Руманија ја освои Гран При наградата на Интернационалниот детски музички фестивал Тралала во Битола. Покрај Гран При наградата 10-членото меѓународно жири за најдобрите изведувачи, синоќа на гала концертот во Центарот за култура во Битола додели прва, втора и трета награда во три возрастни категории. Специјални награди од директорот на фестивалот Блицки Златен микрофон Јања Јашенко од Словенија се доделени на Ана Гаштарова од Македонија и Ники Миеда од Албанија. Битола од 13 до 16 август беше домакин на 15-тото издание на Интернационалниот детски музички фестивал Тралала, на кој учествуваа 40 млади музички таленти од 16 држави во светот. Покрај учесниците од Македонија на фестивалот настапија деца солисти и делегации од Португалија, Русија, Малта, Ерменија, Украина, Словенија, Романија, Полска, Босна и Херцеговина, Хрватска, Црна Гора, Бугарија, Србија, Албанија и Косово. Фестивалот Тралала е дел од битолско културно лето Битфест со поддршка на Општина Битола и градоначалникот на Општина Битола Владимир Талески. Синоќа на гала вечерта на Тралала присуствуваше и Даниел Кајмаковски, а учесниците и гостите ги поздрави и митрополитот Петар. Пред се сакам да му заблагодарам на моето жири, кое толку долго и макотрпно работеше, да ги додели наградите за најдобрите и најталентираните деца. Му честитам на сите учесници на овој фестивал и сите тие заслужуваат една голема Гран При награда и еден голем аплауз. I congratulate all the contestants and I think they all deserve the Grand Prize. And let's do them.